Поради тешки телесни повреди, тројца гостиварци се испратени на скопските клиники, додека четири лица се веќе пуштени на домашно лекување. Ова се последиците од сообраќајната несреќа која се случи синоќа околу 19 часот и 30 минути на улицата ЈНА во Гостивар. Две возила, БМВ управувано од 24-годишно лице и Опел Зафира управувано од 34-годишник, во засега неутврдени причини директно се судриле, при што еден од сопатниците на возраст од 21 година се здобил со фрактура на черепот. Возачот на БМВ-то имал фрактура на колкот, а возачот од другото возило фрактури на ребрата, при што по укажаната лекарска помош тројцата се испратени на скопските клиники. Ни дојдоа четири пациенти, кои што еден има повреди на главата, беше третиран тука и преди 15 минути упатен за хируршка клиника или во Ургеден центар во Скопје. Тројцата се тука на исследување, веќе ги снимаме, па ќе видиме како ќе постапиме понатаму. Останатите четири лица се со лесни повреди и по укажаната помош се пуштени на домашно лекување. Јавен обвинител и екипи на полициската станица од Гостивар извршија увид и се работи на расчистување на поединостите кои довеле до оваа незгода. Материјалната штета се проценува на околу 200.000 денари.